представници на медиуми, да повидиме директно да не имате своја информација, бидејќи постојано на линија на општина се јавуваат многу голем број на новинари кои предаваат информација, она што може да кажеме, што не знаеме, и сега пред сите вас како една единствена изјава за она што општината презема и што има сознание на себе. Утрово во Куманово не проводи со една неспецифична воинствена ситуација, тоа е со рапади, детонации, хеликоптерски налети, оно што не беше типично за Куманово и во 2001 година. Ние бевме одма известени и општината во тој момент е на воена хитна состојба. Се работи по наши сознанија за акција на Министерството на внатрешни работи во местната заедница Чолевено, каде мултиетничка живеат претежно граѓани од албански етникум, има и после граѓани од местна заедница, така да една специфична местна заедница се работи за акција на МВР за откривање и постранување, односно ликвидација на вооружени информации кои неколку дена назад се најавува дека постојат во тој дел на градот и во околината на Куманово. Значи се работи за една специфична состојба, број на вооружени лица кои биле лоцирани во тој дел на градот не е познат, се шпекулира и сајдерски информации, бидејќи јас и по моје големо инсистирање да отидам до некој дел во тој регион, кај луѓето кои може да дадат информации не ми беше дозволено заради моја лична безбедност од представници на МВР, така да сите информации се инсайдерски од луѓето кои живеат во тој дел на градот преку телефонски врски. Значи се работи за една поголема група вооружени информација. Генезата на групата не ја знаеме, мотивите и целта на групата не се ни познати, најверојатно ток на ден Министерството или со некоја сообщение таа групација ќе даде кои се целите и мотивите за оваа вооружена група. Значи една масовна операција каде слушаме, до пред сад време беше со интермитентни акции. Ударно беше помеѓу 5 и 8 часов изутрина. До пред пола сат имаше спорадични пукања, така да не знаеме за број на повредени лица. Се шпекулира дека има над 10 повредени представници на МВР, има и некои цивилни повредени, се зборува за цивилни повреди на цивилно население. Така да во овој момент овие се информации кои се, како што кажам, од населението кој е таму, постојано сме во контакт со представници на политичките партии во Советот, од албанскиот етникум, со граѓанските здруженија, со видео производство од тој дел на народ, така да сугестијата таму е дека таа вооружена формација нема логистика, нема подршка од населението. Населението сака да се сочува мирот во тој дел на градот, така да се надевам дека оваа акција ќе донесе до крајен цел да се отстрани таа вооружена група и апелирам од моје лично име, од име на граѓаните општина Куманово, да останат приседни, да се сочуваат мир и стабилност, да не подвигнуваат на провокации, да не се формираат групации по етничка основа, да се формираат анимозитети на двата етникума. Мислам дека тоа не го дозволиме 2001 година, се надевам дека со силна наша подршка, дека тоа нема да се случи и во овој момент. Мислам дека Куманово текна делот ќе го реши овој проблем и ќе продолжиме онака да го градиме Куманово со вредности кои го заслужува, тоа е соживот, толеранција, разбирање, почитување различности. Тоа е нешто што Куманово кажува секогаш. Се надевам дека ова изолирана акција, која не знам на кои причини, најверојатно у токот на некој ќе излезе со сообщение, ќе видиме што е мотивот, ќе остане како таква изолирана и нема да продолжи Куманово во вирот на војната. Тоа е нешто што може да ви кажам, некои активности на општината во насока на обезбедување на оно што е улогата на општината, значи обезбедување на почитна станица за вода, бидејќи тоа е една од битовите точки
точки на филдестаницата, комуналната хигиена, сообраќајниците и се она што е обврска на општината. Тоа е наша задача, воведено е дежурство на општината, значи секторски директори на јавните предпријатија и на јавните установи, све во постојана мобилна состојба, се радува дека представниците на Советот, од сите политички странки, сме во контакт, нема да дозволиме да се раши ова тенденција на вооружени суд. Градоначалниче, според неофицијални извори, според луѓе и очевидци, се вели дека во Кумановската градска болница во капелата има тројца убиени полицајци и дека во населбата горе има мајка и дете убиено. Колку има вистини и дали се шпекулации? Тоа што го кажувате вие, толку го знам и јас. Исти информации стигат и до мене. Мислам дека тоа е само некоја информација која не е званична. Очекуваме од Тркадело да се огласи Министерството за внатрешни работи да даде подробни информации дали има погинати припадници на МВР и дали има цивилни жртви. Дали МВР комуницира со вас, дали ви информира? Сепак вие сте татото на градот, на ваш град, ваша општина се случува цела оваа ситуација. Јас успоставив контакт со началникот на МВР негде 7:45. Тоа беше последниот контакт. Сме се договориле да ние преземеме нашите активности. Акцијата на МВР е на некој начин и конспиративна, ја водат по некои други критериуми. Се надевам дека у Тркале ако има нешто што треба општина да го кажеме дека сме на располагање на МВР во овој момент за интерес на градот и на Република Македонија. Ние со МВР немаме некој. Куп полицајци од СВР Куманово се жалат дека од вчера биле пуштени на слободни денови, 2 или 3 дена им дале. И се жалат дека ниеден од нив не е ангажиран во решавање на ситуацијата. Дали имате ваква информација? Па стигна таква информација до мене, особено стигна информација дека не се сите регрутирани оние кои се и одвезени на состав. Зошто е тоа така? Предпоставам стратегијата е гради МВР, тоа не можеме ние да одговараме за таа работа, рекол дека ќе стоиме на располагање на Министерството за се оно што е потреба на град Куманово. Одлуката како ќе ја водат операцијата, вади на некој центар оперативен кој дефинитивно знае повеќе од градоначалникот за таа работа. Ке се состанали градоначалници општинскиот кризен штаб да заседава на оваа тема? Со оглед дека се работи за безбедност и ризик по градот. Или се уште нема нешто? Па видите, сметаме дека кризен штаб е во некоја друга улога, одека сега се состана значи службите и јавните установи јавните предпријатија кои имаат улога да дават услуги на граѓаните во овакви оkolnosti. Ние немаме елементарна непогода, имаме една тензична, да ја кажем воена криза. Предпоставувам дека тоа ќе се разреши најскоро време, ако има потреба, ние тоа ќе го направиме, бидејќи тоа е формиран и тоа функционира во некои други услови. Во моментот има постојано дежурство под ръководството на сектори кои имаат своји подредени улоги за оперативни задачи, она што е наша должност. Да го прашам, а како од инцидентот што се случи во Гошице до вчера, дали некој од СВР Куманово или властите од централната власт се обратија до Куманово да се разгледа ситуацијата, што се случува во градот? Локалните медиуми пишуваа за вооружени групи во Липково, значи нон-стоп јавувавме, да не кажам спекулации, но тоа остана значи премолчено од МВР. Дали некој дојде и побара некоја средба да се исконсултирате, да видите како стојат работите или секој си ја тераше својата работа? Видите, ако реално е денестиката, локалната самоуправа нема одговорност и нема можност во тоа да работи на разузнавање и ние податци ги добиваме уште многу одамна, пред неколку дена дека функционира некаква таква група во околината. Пред 2 дена кажа дека тие се спуштени во Куманово, меѓутоа тоа е само како што видам информации од средините не доаѓаат. Мислам дека на некој начин се натурени до адекватните служби, меѓутоа мислам дека и ова акција денеска резултатот е сознание. Сметам дека има врска акцијата во Гошице со оваа акција и ќе сум среќен ако се застане тука. Мислам дека дефинитивно оваа акција робустна од оваков тип како што е денеска ќе даде силна порака и мислам дека конечно
ќе ги затвори сите можности за натаму организирање на некакви такви групи, ќе видиме што е целта. Дефинитивно ние не знаеме кој е мотивот и целта на оваа вооружена група и према тоа ќе знаеме што се настигне следни 4. Граначалник, дали се дефокусира вниманието на јавноста после така наречените бомби на лидерот на опозицијата? Дали тоа Гошинце заврши како што заврши? Оружје од Србија влегли у Косово, се вратили у Македонија? Дали се дефокусира вниманието на јавноста со ова? Дали е можно во град како што е Куманово, каде што има СВР Куманово, има куп полицајци, не знам точно по број, да има вооружени трупи у центар на градот? Дали е можно ова? Никој на ништо да не знае. Видите вака, овакви прашања, како што поставите вие куп на прашања, значи, во избрате денови се постојано поставуваат по нашето окружување. Меѓутоа, сметам дека како бил одговор да дам, ќе биде нереален, бидејќи немам адекватни сознания. Што може да кажам? Може да кажам дека сите овие процеси, кои се политички или не се политички, имат друга цел, се ретроградни процеси, времето ќе покаже кој ги организирал, тој ги правил, кои се мотивите. Дали тоа е резултат на адекватен одговор на политичката криза, или е некоја друга цел. Ако тоа е одговор на политичката криза, тие што го промовирале и што го направиле ова, најверојатно некој време ќе одговарат за оваа работа. Меѓутоа, за таква работа немам сознанија, не може да дадам такви паушални одговори и сметам дека треба да се воздржим од такви коментари само од еден единствен аспект. Турнување во некој друг правец и дефокусирање во друг правец може ќе не одведе во погрешна насока, да не ја препознаеме истинската цел на овие групи и да продолжи со поголем интензитет во нареден период. Да ги оставиме органите да се завршат својата работа и сметам дека после завршување ќе дадат објективен извештај, со кој ќе можеме да констатираме дали има или нема политичка основа за оваа работа. Дали како општина Рајке го информирате Европска да земе со кака е сад? Вчера бајца амбасадор Европска унија, јас наступив дека денеска ќе има таква работа, бидејќи информациите кои кажам не се непоуздани, не се ни сигурни, оде во таа насока дека за денешен ден се планира некаква акција. Они се надева, дека нема да е тоа, меѓутоа е денеска, утрото почна со ова работа. Се надевам дека ќе заврши тука, а мотивот ќе објават може страните посматрачи, може би преку нив ќе дојде пораката и се она што натаму ќе се случува, ќе бидеме во контакт и знаеме информација на кој што треба. Дали знаете дали од Бајра имаше информација дека дел од граѓаните ги напуштиле своите домови од Чик, од Дива населба, од Церава, во паника, бегале на крај градот, на довршање во другиот дел, каде што не се спроведува акцијата, со оглед на тоа дека сте татко на градот, што би можеле вие како општина да помогнете на овие луѓе да се смири таа паника и тој страх, со оглед на фактот што и таму во Дива населба има тензија, има паника, дали ќе остварите контакт со нив, како што бидејќи Куманово знаеме дека е оаза на мултиетничкиот живот и да не се дозволи тоа да се размеши. Видите, имаме сознание дека не се само иселуваат македонци, имаме масовно напуштање домови и на жени и деца од албанска популација. Така да тоа, кога има нервоза, паника, страв, тоа не е изолирано за еден етникум, тоа е чувство, човечко чувство за сите луѓе кои нормално размислуваат и нормално живеат. Во моментот, кажавме дека формираме нашите служби се во приправност и ако имаме барање за стеснување на определена група на луѓе кои ја напуштаат својата зона на живење, домови, згради, станови и така натаму, сме имали порано такви моменти од друга генеза, нормално, ќе се обидеме да направиме сместување таму каде што имаме капацитет. Мислам дека нема да е тоа, до крај на денот се надевам дека ќе се стабилизира работата. Тоа е мојата желба, мојата надеж и се надевам дека на крај добро ќе се заврши оваа лоша приказка прошлата денеска
и ќе се каже не на сите луѓе кои прават сценарија, кои сакат да не втурнат во природна војна. Дали има наблюдувачи, бидејќи по улиците не можете да забележиме ниту едно такво возило, ниту на ОПС, ниту на ЕУ, и дали воопшто некој знае, дури и неофицијално, од каде е таа група, бидејќи рековте нема поддршка од локалното население, значи дали се од надвор или сепак се луѓе кои што се од околината, со роднини можеби тука во населбата, или што ви се првичните информации? Значи, поново ќе повторам. Јас добивам информации од локалното население. Тие информации се дека тоа не се наши домицилни луѓе од Куманово, дека не припаѓаат на таа местна заедница, некои вика дека не припаѓаат до Република Македонија. Кој е мотивот и зошто е тоа тука, ќе каже најверојатно или ќе издаде соопштение таа информација, или Министерството предпоставувам дека во оваа акција има заробено, детектирано определени луѓе кои се учесници во таа вооружена група и тие луѓе мора да у разговор кажат зошто го тоа право. Нашите сознанија дека не се луѓе од местната заедница, не се домицилно население, се предпоставува дека се надворешни некои групи. Тоа беше така и во интервенцијата во Ушици, соопштението беше во таа насока. Ставам тесна врска со таа акција и мислам дека има заеднички содржател во овие две акции. Подобро е да останеме на тоа ниво и да се продолжи. Имате ли прашања?